Граѓаните на Македонија го одбраа животот. Во Македонија го враќаме животот. ТРЦ има таа чест да ја запечати победата на граѓанска демократска Македонија. Граѓаните во ТРЦ, како и граѓаните во цела Македонија, одбираат Европска Македонија. И овдека во ТРЦ граѓаните заслужуваат да имаат и водовод, и канализација, како секаде во современиот свет во 21. век. Токму затоа, овдека истакнуваме. Секој е важен. Секој човек во Република Македонија е важен. Приоритетите на новата демократска влада на Република Македонија се токму потребите на граѓаните на Република Македонија. Во ТРЦ победува Македонија.